Според вас, какво значење имаат за Македонија очигледните разлики кои што се појавуваат меѓу новата американска администрација и Европа за важни теми и вредносни прашања на кои еве сведочиме во изминатите денови? По овие нови настани, јас мислам дека нашите пријатели нема да не стават во ситуација ние да избираме. Мицковски очигледно не верува во пораките од Брисел за тоа дека има брза пруга кон членство во ЕУ. Вие верувате ли? Јас верувам, да. И не знам од каде го излекувате тоа дека он не верува. Ако утре Мицковски дојде и каже: „Почнуваме процедура за промена на уставот, уставните измени за внесување на Бугарите ќе бидат уште една голема фрустрација за македонскиот народ. Дајте некако, еве, да му дадеме шанса и да се радува, да донесеме нов грб.“ Вие што би рекле на тие аргументи? Значи, мене ми е битно да успееме како држава, сите заедно да одиме напред. Ако треба некоја цена да се плати за да се храни заедништвото. Оваа формула ви личи во таа насока? Па не знам сега дали е во таа насока, но битно е нашите граѓани да бидат сигурни дека ова не го правиме за да му наштетиме на некого.